Почитувани, Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата Сојуз за иднината во град Скопје за претстојната седница на Советот поднесе иницијатива за промена на името на универзалната сала во Конгресен центар Тоше Проески. Очекуваме градоначалникот Коце Трајановски и мнозинството советници од ВМРО-ДПМНЕ да ја прифатат оваа наша иницијатива и да ја исправат сопствената грешка кога на брз и нетранспарентен начин и покрај претходно донесената одлука и ветеното, донесоа нова одлука за промена на името во Александар Македонски. Иако во јануари 2014 година Советот едногласно донесе заклучок универзалната сала да се вика Тоше Проески, власта на ВМРО-ДПМНЕ во јули 2014 година ја промени оваа одлука. Недозволиво е власта да нема слух за барањето и желбата на огромното мнозинство на граѓаните на Скопје и на цела Македонија, оваа сала, символ на уметноста и хуманоста, да го носи името токму на личност која е неспорно символ на уметноста и хуманоста, а тоа е Тоше Проески. Надвор од секоја логика е оваа сала во која се одржани стотици концерти на забавна и народна музика, околу 1000 претстави и концерти за деца, бројни мюзикли, околу 300 театарски претстави, џез фестивали и оперски претстави, да не го носи името на Тоше Проески. Токму Тоше Проески, со својот лик, музички и хумани постигнувања, ги обединува сите граѓани без оглед на возраста, етничката, националната и верската и политичката припадност. Па за нас е неприфатливо внатрешна сала или внатрешен простор да го носи неговото име, туку бараме категорично целокупниот нов објект и центарот да го носи името Тоше Проески. Убедени сме, граѓаните на Скопје, Македонија, даваат масовна поддршка на оваа наша иницијатива. Ви благодарам.